Мора да се направи долгорочна стратегија со која што ќе се подржуваат младите научници, како и да ги мотивираат да останат во земјава, истакна познатиот македонски научник и професор на Универзитетот Гоце Делчево Штип, Рубен Гулавовски, по повод одбележувањето на Меѓународниот ден на науката. Според Гулавовски, бадиола е целата апаратура и опрема, ако нема доволно кадар, а како пример ги посочи двата акцелератори во болниците 8 септември во Скопје и во клиничката болница во Штип, кои не можат да се стават во функција, бидејќи нема физичари. Академската фела смета дека многу малку се знае за успесите на нашите македонски научници. Во октомври имаше три такви настани. Прво на 9 октомври беше добиена, односно доделена Нобелова награда за хемија на двајца американци, еден британец, за хемија добиена Нобелова награда за теоретско синтетизирање на вештачки протеини. Значи, огромна апликација има во медицината, сето тоа што го работат. На Дејвид Бекер, еден од нобеловците, соработник му е македонка, еден од соработниците, Теја Павкова, која што за жал или за среќа сега работи во Грац во Австрија. На 8 или на 7 октомври и беа признати авторските права на професорка Светлана Мојсов за дизајнот на Оземпик. Знаете дека обезноста е еден од најголемите проблеми во сите општества сега. Светлана Мојсов ги има дел од авторските права во дизајнот на Оземпик. Светлана Мојсова е македонка која што е родена тука во Македонија, во Скопје, која што се образувала во Србија. Сите тие информации беа во Србија пренесени. Нормално беа на Рокфелер универзитетот исто во Америка и во целата јавност, меѓутоа тука во Македонија, за жал, немавме соодветна покриеност на тие настани. Главниот проблем во науката лежи во ресурсите, не само од финансиски, туку и во поглед на кадарот. Во државата има 5000 научни работници, од кои 800 се асистенти. Во моментот има некои факултети на Штипскиот универзитет, каде воопшто немаат и асистенти. Подобро да ви кажам колку ги имаме, затоа што имаме некои факултети каде што воопшто немаме асистенти. Постари професори заминуваат во пензија, на нивно место не се вработува млад кадар, остануваат упразнети места, кои што на вистина се необходни и за изведување настава, а пред се и за наука. Младите научници велат дека трнлив е патот по кој одат, а на студентите и оние кои што влегуваат во светот на науката им препорачуваат да ги користат и програмите на Европската унија. Активно да се вклучуваат во програмите и кои ги финансира Европската унија, пред се овде ќе потенцирам КОС програмата, бидејќи тоа представува единствен начин, бидејќи тоа веќе и проверен начин за ефикасно мрежување со истражувачи кои се слични на полето на истражување на професорите и како порака, значи до младите истражувачи, како што кажа, да се вклучуваат во овие програми, да се мрежуваат, бидејќи тоа представува еден од ефикасните начини за нешто посериозни истражувања. Кои се проблемите при истражување за еден млад научник? Пред се, паричните ресурси играат особено голема улога, бидејќи ние сме, знаеме во каква земја, со какви ресурси располагаме, сепак се до она што ние го постигнуваме, гледаме да го направиме со собствени избор, односно со собствени парични надоместувања, така да тоа е основата од каде што почнуваме ние. Понатаму продолжуваме со она што располага секако она кој што може нас некој да ни го понуди, универзитетот или околината, ако некој сака да ни помогне, но сепак пак ќе кажам дека треба да се има една огромна желба за ние да можеме да продолжиме понатаму. Македонските научници велат дека треба да се говори за Стенфорд листата, каде година има рекорден број на македонски научници, а во првите 10 највлијателни светски научници се најде и младиот македонски научник Кимет Јусуфи.